Постапката за екстрадиција на поранешните началници на УБК Горан Груевски и Никола Бошковски ја води Министерството за правда со меѓународна правна помош со Министерството за правда на Грција, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. МВР има многу податоци за логистичката поддршка на обвинетите, но тие не се за во јавност. Според Спасовски нема можност тие да се пазарат со грчките служби во однос на споделување на информации за она што го работеле во изминатите години во УБК, бидејќи нема ни една информација што досега не е споделена со јавноста. Народниот правобранител побрал од Агенцијата за лекови информации за паралелниот увоз и сомнежот на странските иновативни компании дека 40% од овие лекови се фалсификат. Реакцијата доаѓа откако Нова почна да го истражува случајот со паралелниот увоз со лекови, а пријава стигнала и од Асоцијацијата за детски дијабетес Баланс МК, кои се сомневаат во исправноста на инсулините. Денеска се очекува да бидат објавени документи поврзани со убиството на американскиот претседател Џон Фиджералд Кенеди, кои досега се чуваа како доверливи. Политико објави дека Трамп најверојатно ќе дозволи објавување на околу 3100 документи кои досега не биле познати на јавноста, како и приближно уште 30.000 други документи, од кои во минатото биле објавувани само делови. Сепак, експертите не очекуваат некои големи откритија.